Почитувани со граѓани, локалната и централната власт, предводени од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, инвестираат за доброто на сите граѓани, на сите општини и на целата држава. И покрај светската пандемија, која неминовно влијае на секој аспект од нашите животи, ние не забираме, туку продолжуваме со капиталните инфраструктурни инвестиции. Еден од многуте проекти кои започна да се реализираат е рехабилитацијата на регионалниот пат Кочани Пониква. Туристичкиот центар Пониква со својата природна убавина и поволна клима е едно од најпосетените места во нашиот регион. За да се овозможи поголем развој на туризмот, потребно е да се подобри инфраструктурата, односно да се рехабилитира делницата која поврзува туристичкиот центар со општина Кочани. Првата фаза ја завршивме лани, а веќе сме на крајот и од втората фаза и покрај тоа што завршувањето на оваа делница беше предвидено за април 2021 година. Вредноста на оваа инвестиција е 49,09 милиони денари, а должината е 7,4 километри. Со завршувањето на овој проект обезбедуваме квалитетно сообраќајно поврзување со туристичкиот центар Пониква, а со тоа го олеснуваме развојот на туризмот во нашиот регион, овозможувајќи посетителите беспрекорно да уживаат во природните убавини кои ги нуди овој туристички комплекс. Продолжуваме поратаму. Работиме во интерес на граѓаните и за доброто на сите.